Сногим овде во специализираниот дуќан за музички инструменти Авист. Со нас е состеникот, а воедно и професор по гитара во основното музичко, основно, така, основното музичко училиште Боро Џони. Како сте, професор? Па добро, еве. Од она вистинската работа, овде малку релаксација и така. Има работа? Па... Дали струмичани купуваат музички инструменти? Сакат, луѓето сакат, меѓутоа се помалку пари има, веројатно, не знам. Се поредко се продаваат инструменти. Твој инструмент е гитарата, но непристрасно еве и како состаник на дуќан за музички инструменти, што најмногу се троши? Па најмногу се троши, нормално, најефтините гитари, бидејќи, како што кажав, луѓето имат се помалку пари, а сакат да ги задоволат, нели, собствените деца, кои не би го посакал тоа, и наоѓаат некој компромис меѓу ефтиното и задоволството. Во моја време, кога јас учев во основното музичко училиште Боро Џони, хит меѓу нас, нели, младите, беше пијаното, клавирот. Добро. Дали сега тоа е променато? Па можам да кажам дека не, бидејќи се уште најмногу ученици има на пијано. Значи имаме и најмногу наставници, најмногу ученици, така да тоа е се уште водечки инструменти, така и ќе остане веројатно за секојаш. Од кога се твоите почетоци со гитарата? Од кога за прв пат еве добра гитара, па до ден денес тоа да биде твојот живот? Па и така гитарата е твојот живот. Јасно. Значи, јас започнав доста интересно на гитарата. Јас прво свирав исто како тебе на пијано, на клавир. Кога се запишав во средното музичко училиште во Штип, требаше да свирам втор инструмент. Тогаш гитарата не беше толку популярна и напротив, наставниците се бореа да дојдат до што повеќе ученици и директорот на училиште ми каже: "Еве, гитара можеш да свираш." И баш така, гитара можеш да свираш и случайно, скрос случайно. Меѓутоа и мојата одговорност од добијаната шанса беше голема, така да јас вежбав по цел ден и напреднав доста добро за многу кратко време. Најчесто е случај, оние кои што се определуваат еве и музички да се образоваат за време на своето образование, да еве да бидат тезгари, да имаат тезги, да свират во бендови, да формираат бендови. Дали тоа беше случај со тебе? Не ти персирам, извини, ти се знаеме и пример. Јасно, така. Па не, се уште не, никогаш не доси и не знам каде ќе ме однесе животниот пат. Меѓутоа јас најдов еве, одам по друг пат, еве, имам овде, да кажам, покрај основната работа, нели, во основното музичко училиште, овде се занимавам со овој дуќан, така да се уште ми е странно, како што кажат и тезгите, меѓутоа, нели, никогаш не можеш да кажеш никогаш. И доколку еве би се одлучил да да формираш бенд, кој вид на музика би бил, би свирал тој бенд? Па, не знам. Дали се размислува? Дали Васко Пелича би го виделе на свадба? Никогаш не вели никогаш, значи, пак ќе го кажам тоа, меѓутоа не сум размислил на таа тема. Јас сум од мали нозе со рок музиката, со Битлс и слушам од второ одделение. Брат ми беше осмо, нели, веќе тој ги формираше своите музички афинитети. Така јас покрај него од второ одделение слушам Битлс. Предпоставувам дека тоа ми е најголема желба, меѓутоа не знам, никогаш не сум размислил на таа тема. За сега го одам овој пат што го одам. Ги сакам многу учениците, децата. Некако не знам, тоа ми стана работа, тоа ми стана обсесија, тоа ми стана и хоби на некој начин, едноставно тоа е мојот пат музички и тоа ќе го работам. Дали во младите тинеџерски луди години гитарата ти беше аз во ракава за освојување на женските срца? Биди искрен. Жена, добро. Човек си, биди искрен. Добро, ќе бидам. Значи, не само на мене, гитарата е добар афродизијакли, како се вика тоа. Така да, сигурно, гитарата
и така може да ти донесе многу позитивни работи на, на тоа поле. И тогаш, еве на тие студентски и средношколски седенки, што најмногу се свираш? Што бара од тебе, еве, другарите, пријателите, девојките? Најмногу се... Па и сега, веројатно. Бившо Ју. Значи, Ју-рок, да, таа забавна музика и некако најмногу се пејат и песни, најмногу се знае. Не знам, може би мојата генерација, не знам сега како е, ама предпоставам дека е исто. Исто така се бара се, се бараше и се свираше и рок, се свираше и народно, така да нема тука некоја разлика. Битно е дружбата и убавиот помин. Дали на твојата сегашна сопруга си свирал серенада? Да, секако. И тоа... Под прозор? Не, под прозор, меѓутоа сум и свирал и многу морам да кажам дека баш мојата сегашна сопруга, од кога ме запозна и од кога бевме во врска, јас прв пат и свирам, значи не предходно. Не била пресудна гитарата. Значи, во тие, кога се одлучи да се образуваш музички, која беше твојата насока, односно што мислеше дека ќе работиш кога ќе узнаваш твоето образование? Дали ќе формираш бенд, ќе свириш, на тој начин ќе заработуваш за живот? Да. Или пак ќе бидеш професор тоа што си денес? Кога се запиша во средното музичко училиште во Штип и кога сватив дека таму се изучува класика, а знаејќи дека и на факултет се изучува само класика, јас веднаш моите филмови, нели, дека ќе свирам рок, дека ќе имам бенд, веднаш ги заменив со таа мисла дека еден ден ќе станам наставник и ќе моето знаење ќе го предавам на помлади генерации, бидејќи, како што кажав, само што се запишав, јас сватив дека класиката е мојот пат. А од класично свирење или да кажам од концерти по државата овде нема никаква смисла и шанса да се заработи за живот. Така да јас само што се запишав средно, веќе сватив дека и посакував да станам тоа што сум сега. Пред да почнеме да зборуваме еве за моментално тоа што го работиш како професор, кој ти беше идол кога почна со гитарата? Најчесто еве сега на младите идол Владко Стефановски, се раѓаат нови гитаристи, јас не сум толку запознаен или со таа област, но кој ти беше тебе еве водилка, како кој сакаше да станеш еден ден во гитарата? Па не знам баш дали можам да издвојам гитарист. Кажав, јас започнав со слушање на Битлси, потоа нормално сите тие групи од тој период ги засакав. Квин, да кажеме, многу ги обожавам. Еве, Брајан Меј можеби ми е бил така во главата и сум се замислувал, не знам како него, нели, гитаристот на Квин. Така да, од нашите, кажа Владко Стефановски, јас го почитувам и уште тогаш и сега. Така да, не знам, тоа е. Е, сега да позборувам малку за работата со деца. Тешко, лесно, те исполнува? Доколку ја сакаш својата работа, секако да нема да ти биде тешко. Има тешки моменти, работам со многу деца, има секакви карактери, со многу родители, не само со деца, јас мора да комуницирам и со родители, значи има и секакви родители, има секакво, значи тоа е, не можам да го класифицирам, да, добро или да, не е добро. Значи имам и лоши денови, и добри денови, и лоши моменти, но многу повеќе се оние прекрасни моменти. Ти си прв професор по гитара во музичкото, основното музичко училиште Боро Джони. Колкав е интересот за гитара? Има ли експанзија? Има, да, секако и на тоа сум многу горд, бидејќи од мене започна гитарата во основното музичко училиште, како единствен дипломиран се уште, меѓутоа се надевам не за долго. Исто така и единствено магистриран нормално.
Значи, отсек от гитара се отвори со моето доаѓање во музичкото училиште. Интерес има секоја година и имаме проблем, можам така да го кажам. Имаме сладки маки, бидејќи се прививаат многу дечиња, реално немаме место и простор и време да ги примаме сите, бидејќи ние сме обврзани со одреден број на часови. Не може да примаме, не знам како на кошерка некој доаѓа и 200 деца да има, не е проблем, значи сите сте тук. Така да тоа ни е сладка мака секоја година и јас се надам дека ќе продолжиме и во тој правец и се надам дека наскоро ќе дојде некој нов колега гитарист, зашто да не. Неодамна минатата година, или ако сум грешка ќе ме исправиште, имаше концерт еден твој ученик. Добро. Така минатата година имаше концерт еден твој ученик, а тоа што е интересно и што јас би сакал малку повеќе да позборуваме, тоа што се случи неодамна во дел од Струмица Open Festot, таа музичка школа на отворено. Чија иницијатива, чија идеја и како сето тоа беше реализирано? Благодарам на прашањето. Тоа е исклучиво и 100% моја идеја и благодарение на луѓето од Младинскиот совет и луѓето задолжени за организација на Струмица Open Фестивалот се овозможи да се реализира таа идеја и можам да кажам дека тоа е делумно од мојата идеја. Јас имам многу поголема идеја, меѓутоа за тоа се потребни многу средства. Но со тек на време се надевам дека и ќе дојдеме и до тоа. Но да се задржам на тоа што се случи ова година со фестивал. Тоа беше во рамките на Струмица Open Фестивал, како што кажа ти, летна школа за гитара. Идејата е да биде бесплатна за учениците, значи не сакаме да заработиме тоа во никој случај, да биде бесплатна школата за сите ученици. Во текот на тие 3 дена учениците да нормално да научат нешто, но најмногу е битно дружењето. Дружењето во смисол, да кажеме, имаше пријавено 18 ученици. Сите тие 18 ученици се дружаа меѓусебно, разговараа за гитарата, разменуваа мислења, свиреа заедно. Значи, едноставно, замислата за таа школа е баш таа. Да има дружење, да се разменат контакти, да има меѓу учениците, како да кажам, да се створат нови пријателства и да се разговара 3 дена нонстоп за гитарата. И тоа и се случи. Значи, првите 2 дена ние имавме часеви со мојот колега од Штип. Часевите се одржува во нашето училиште Боро Джони. 2 дена индивидуални часови, а третиот ден имавме заеднички час на комплексот Цареви кули, каде имавме предавање јас и мојот колега. И тоа исто така беше доста интересно. И на последниот ден од фестивалот, од нашиот дел од фестивалот, нели, за гитара, имавме завршен концерт во Малиот парк, каде сите ученици свиреа тоа што го подготвивме во претходните 3 дена. И можам да кажам дека сум презадоволен и од квалитетот, и од бројот на ученици. Имаше од 9 години до 20 години. Така да за прва година мислам дека доста добро излезе фестивалот за гитара во рамките на Струмица Open Фестивал. На тој концерт еве на крајот на таа музичка летна школа, што се исполнуваше, дали класика или пак нешто по-комерцијално? Да, тоа не го спомнав. Летната школа е за класична гитара. Пошто јас сум наставник во музичкото училиште и тоа ми е дипломата за класична гитара. Значи не било каква гитара, рок, не знам, народни или било што. За класична гитара беше и школата, така да и концертот беше во тој репертуар, значи се свириш исклучиво класична музика. Може би е рано за прашањето, но дали таа летна школа би била дел и понатаму би прераснала како традиција дел од Струмица Open Фестивал? Јас искрено би сакал и се надавам. Трошоците не се големи, за зборувам како ова година што беше. Меѓутоа јас сакам тоа да расне, значи сакам да имам и предавачи не само од Македонија, да има и од странство, да има и ученици од страна. Јас имам некои контакти каде еве за до година
може би ќе дојдат и ученици од Бугарија, од Србија. Ова година се беше некако на брзина и се надам дека ова година ќе имаме повеќе време да се подготвиме нормално, доколку луѓето од организацијата на Струмица Опен ни го дозволат тоа. Така да јас се надам дека ќе прерасне во традиција и фестивалчето намерно го спомнам тоа, бидејќи сега се уште во почетна фаза, баш така, ќе прерасне во фестивал. И секоја година ќе имаме се повеќе ученици и се повеќе квалитетни музичари и професори би доаѓали на него. И пред самиот крај на ово наше интервју, што имаш во план во овој период кој што следува? Почна школската година. Нормално секоја година се подготвуваме за надпревари по повеќе држави и на државниот надпревар во Македонија, нели? Така да тоа ни е преокупација од септември па се до мај месец. Други планови сега за сега немам. Исто така, како што кажа, фестивалот во контакт со повеќе наставници за да видиме што и како ќе биде за следната година и се надавам дека сите планови ќе бидат реализирани така како што ги имам замислено. И еве, на самиот крај, што би им препорачал на оние млади деца кои што би сакале еве да во својот живот да го продолжат со свирење на гитара? Па, тие што учат кај мене знаат дека јас имам само една препорака, а тоа е работа и само работа. Значи, без работа нема магично стапче некој да може да свири гитара. Дали си застапен на таа теза дека талентот е 1%, а 99% е... 100% сум застапен на таа теза, бидејќи има многу примери, многу талентирани деца, но мрзеливи, не постигнуваат никакви резултати. Неталентирани деца или не толку талентирани деца со работа, со труд постигнуваат многу поголеми резултати од првиот случај. Така да мислам работата и само работата и не само за гитарата, општо во животот и во било која област може да донесе резултат. Професор, јас ти благодарам што одвои време да бидеш дел од тоа издание на Шанк и се гледаме по некоја наредна прилика. Ви благодарам и на вас за поканата и ми беше огромно задоволство. Јас сум Васко Пиличев и се гледаме на некој Шанк во Звездениот град.